Добар ден, почитувани, и добре дојдовте во уште една нова Телма амбуланта. Повеќето пациенти болни од Омикрон може да се лекуваат дома. Кои се советите за домашно лекување? Треба ли да се земаат големи дози витамини или пак антибиотска терапија? Помага ли антивирусната терапија? Има ли некои нови лекови што ги предложува, односно што советува Светската здравствена организација да ги примаат пациентите кои што имаат потешка клиничка слика, а се заразени со сојот Омикрон, во кој случај е неопходна лекарска грижа, односно преглед од стручно лице? За сето ова подетално од разговорот со денешниот гостин, примариус доктор Валерија Кирова Урошевиќ, инфектолог во Аџи Бадем Систина. Докторке, добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добар ден, благодарам на поканата. Огромен е бројот на лица кои што се во моментов заразени со ковид. Кажете ми што говори вашето искуство, има ли некоја драматична разлика во симптомите меѓу соевите Делта и Омикрон? Дали е точно дека лицата кои што се болни од Омикрон имаат симптоми на горно респираторна инфекција, додека оние кои што се заразени со Делта се соочуваат со потешка клиничка слика? Значи, секогаш со резерва треба да ги земеме дистинкциите помеѓу еден и друг сој. Зошто? Македонија е во моментов во фаза на растечка бројка на Омикрон на терен на доминантен сој Делта варијанта. Тие се компетитивни, се еден со друг се борат во завземање или доминација на тлото каде што ја атакуваат популацијата. Искуствено овие неколку недели, кога расте рапидно бројот и одиме на таа асцендентна или кресчендо фаза на пикот, ова е веќе пети пик од почетокот на пандемијата, и ја нарекуваме, нели, Омикрон ера веќе, иако сме ние на почетокот, треба, искуствено досега доминираат симптоми, да, на афекција на горно-респираторниот тракт. Што тоа значи? Со што се соочуваат? Се манифестираат, значи, со една болка во грло, иницијално така почнува, течење, конгестија на носот, носната лигавица, подкашлување, болки во мускули и зглобови, болки во предел на грбот, кичмата. Некои реферираат и главоболки, но овие главоболки за прв пат ги сретнуваме од почетокот на пандемијата, кои се доста рефрактерни на познатите аналгетици од типот парацетамол, бруфен, аналгин. Така да, тоа е нешто што можам како значајна дистинкција да направам во однос на претходните соеви. Дали се полесни форми или не, времето ќе покаже. Сепак сме на почетокот на Омикрон ерата. Треба да се земат во предвид и оние вулнерабилни возрасни групи, како што се оние над 60 годишна возраст, значи на предната возраст, гојазните со хронични заболувања, имуносупремирани пациенти, односно со нарушен одбранбен механизам, кои итекако може да одреагираат со манифестација на потежок клинички облик. Докторке, се јавуваат ли ларингитиси? Да. Дел од пациентите се жалат дека им е фатен гласот, дека имаат проблем при говорот, значи и овој симптом всушност може да биде поврзан со горно-респираторната манифестација, која може да оди со променет глас, да, односно дисфонија нарекуваме ние, или пак со кашлица која наликува на кучешки лавеш. Да не изумам да напоменам, она што доминираше иницијално, губиток на мирис и вкус, оваа варијанта во многу мал процент е застапена со тој тип на манифестација. Исто така, високите температури се резервирани за претходните соеви. Овој сој, моето клиничко и на нас клиничарите искуство говорат дека има пониски фебрилни пикови кај пациенти. Значи, доколку некој пациент качи 39, 40 температура, може да се посомнева дека е заразен со Делта. Бидејќи, како што споменавте, и двата вируса сѐ уште се присутни. Тие циркулираат на ова поднебје. Сме токму во таа фаза кога Омикронот се натпреварува. Така, и го истиснува, истиснува Делтата, се надеваме што поскоро. Кога ќе стане доминантен сој, тогаш ќе го видиме и неговото однесување и не знам дали ќе зборуваме само за лесни клинички форми. Така. Кај оние пациенти што имаат полесна клиничка слика, симптоми на горно респираторна инфекција, што препорачувате, што треба да земат во домашни услови? Во домашни услови, како и за сите вирусни заболувања, одмор, односно во постела да одмараат пациентите, достаточна количина на течности преку уста од типот или во облик на чаеви, вода, но не зашеќерени препарати, да се избегнуваат сокови од кондиторски производи, витамини и во случај на главоболки, болки по тело, некое средство за намалување или ублажување на болки. И тоа е првичната терапија кај секој пациент кој што заболел од ковид. Се менуваат во регионот протоколите за лекување на пациенти болни од ковид, сега конкретно за омикрон, во една од соседните земји има препорака никако да не се употребуваат антибиотици и не се препорачуваат големи дози на витамини. Тоа се надминува како пракса. Зошто е тоа така? Значи, антибиотиците и кај претходните соеви не се препорачуваа во првичната или така наречена фаза на размножување. Зошто? Затоа што доведуваат до штетни ефекти на другите органи, затоа што го намалуваат одбрамбениот систем, затоа што во иднина ќе се соочиме со многу резистентни бактериски соеви заради нерационалната употреба на антибиотици. Што значи не е само ова резервирано неупотреба на антибиотици за омикрон. Тоа се однесуваше и за првата фаза, кај сите. А што е со витамините? Едно време се препорачуваа навистина големи дози на витамин Д, на витамин С и слично. Е, сега велат не во големи дози. Да, такви се ставовите сегашни. Достаточно е 1 грам од витамин С. Витаминот С е добро познат на нашата, мислам, на глобално ниво и неговата функција е особено насочена кон вирусните инфекции заради тоа што улогата на белите крвни клетки, односно леукоцити, ја подобрува во антивирусната борба. И покрај С витаминот, Д витаминот, да. Во минатото дававме многу повисоки дози, дневно се препорачува 1000 интернационални единици. Но, секогаш треба да имаме на ум. Постојат лица, и тоа во голем процент последната деценија, со недостиг или дефицит на Д витамин. Сепак, кај нив одиме со повисоки дози. Значи, треба да се направи анализа дали постои дефицит на витамин Д за да се дадат големи дози, инаку според протокол. Треба и рутински во годишните следења на физичката состојба, менталната состојба на лицата на годишно ниво да ги испитуваме. Покрај суплементите со витамин С и витамин Д, кои што треба да бидат во нормална умерена доза, советувате ли да се примаат и овошје, зеленчук, значи витамини по природен пат, смути, цеден сок, слично? Да. Секако, исхраната е најбитна и витамините, односно исхраната, сме тоа што сме ние. Практично најприроден пат на внес на витамините е преку овошје и зеленчук. Тоа е нешто што од секогаш низ вековите популацијата на тој начин ја користела витаминската како заместителна терапија исхраната. Меѓутоа, постојат продукти, и тоа е особено во домен на нутриционистите, кои немаат доволни количини на витамини кои треба да се внесуваат во организмот, па тогаш помагаме со суплементи. Докторке, да проговориме малку за антивирусните лекови. Кај нас се користи фавипиравирот. Кога направив истражување на интернет, видов дека во светот се применува молнупиравир, Паксловид, тоа се други типови на антивирусни лекови. Што од сето ова има кај нас и кој треба да земе антивирусен лек? Така, постојат ризични категории, а ризичните категории претходно ги напоменав на предната возраст, односно лица над 60 годишна возраст, лица кои што имаат хронични заболувања и кај кои очекуваме тешки клинички форми со сериозни компликации, односно да завршат на хоспитално лекување, па и во единици за интензивно лекување. Диабетичарите се таргет група со висок ризик. хронични обструктивни белодробни болести, кардиолошки заболувања и оние со малигнитети и на хронична имуносупресивна терапија. Кај нив, да, добро е во првата фаза. Значи, доколку качиме температура и се посомневаме на ковид, не мора веднаш да трчаме во аптека и да купуваме антивирусен лек. Тоа го прават повеќето. Го знам. Не? Да. Не, нема потреба од тоа, значи. Значи, нема потреба, посебни категории кај оние што исклучиво очекуваме тежок облик. И затоа постои категоризација, односно ризични фактори кои ни се водич дали ќе иницираме или не антивирусна терапија. Таа е препорачливо да се земе првите 5 дена. Значи, од појавата на симптомите во првите 5 дена. Што значи веднаш, најдобро е за 24 часа, за 48 часа, како? Така, 48 часа, додека дијагностиката, па првите 5 дена, може и кон петиот ден во случај на недефинирање на дијагнозата. Така да, тоа е препишано. И како се зема фавипиравирот? На 12 часа, тоа се во облик на таблетки, преку уста. Едноставно е за апликација, не изискува боцкање, не изискува одење по болнички институции или триажни центри или амбуланти. И должината е 5 дена на лекувањето со овој препарат. Што говори вашето искуство? Има ли ефект овој антивирусен лек кај пациентите? Може ли, ете, да дадете некаква проценка? Лично да. Лично, искуствено да. Меѓутоа треба сето тоа и статистички да се обработи, за да може да излезе како еден релевантен податок за ефикасноста на третманот со овој лек. Да ги поканиме гледачите, сигурно ќе имаат прашања поврзани со темата на која што говориме. Домашно лекување на пациенти заболени со ковид, конкретно со сојот Омикрон, но ќе проговориме и за оние лица кои што се соочуваат со потешка форма на болеста. Докторке, откако некој ќе ги развие симптомите, обично веднаш прави крвна слика. Што се анализира во таа слика, крвна слика? Зошто е неопходно да се направи ЦРП? Што говори тој параметар? Крвната слика е само сегмент од лабораториско-биохемиските анализи кои ги нарачуваат лекарите кога постои индикација за тоа. Значи, веднаш не се препорачуваат крвни анализи. Значи, не веднаш по развојот на симптомите, да се причека? Веднаш, да. Колку време? Па нема време. Се следат симптомите, затоа и на дневна основа матичните треба да контактираат со пациентите и да ја следат развојот на симптоми. Кога ќе се посомневаат за прогресија во посериозен облик или компликација, тогаш да се реализираат сите неопходни инвестигации, па и да се упатат на болничко лекување. Имаме гледач на линија, но само би сакала уште за ЦРП-то да ве прашам, која вредност на ЦРП-то значи покачена? Дали благо, доколку отстапува од горната референтна вредност, значи дека пациентот има некоја силно, да, бактериска инфекција, така? Да, во минатото се користеше како маркер за дистинкција меѓу бактериска и вирусна етиологија, меѓутоа, точно знаеме во медицината да тој не е маркер за бактериска инфекција. Напротив, тој е маркер кој што укажува на имунолошки збиднувања, распад во организмот и не секоја елевација над референтните вредности, според лабораториите до 5 е вредноста во нормални граници, меѓутоа не секое покачување над тоа значи дека се работи за бактериска инфекција. Треба да бидеме многу внимателни во интерпретација на резултатите. Она што нашиот народ го прави, практично слободно ги интерпретира сопствените резултати. Доколку е покачено ЦРП-то, повеќето сметаат дека имаат бактериска инфекција. Така, сметаат и бараат антибиотик. Но не секогаш е потребен антибиотик и покрај тоа што е покачено ЦРП-то, доколку другите параметри од крвната слика не укажуваат на бактериска инфекција. Тоа е комплексно, се работи за повеќе маркери кои што укажуваат на бактериска инфекција. Тргнуваме и од фактот на крвната слика, еве, тоа е хемограм. Исто нашиот народ ја нарекува крвна слика, но тоа е само сегмент од лабораторијата која се нарачува. Таму ги забележуваме бројот на леукоцити, кои секогаш во првичната фаза се намалени, како и кај сите вирусни заболувања, значи секогаш се во пониска застапеност. За разлика од другите вирусни заболувања, во онаа периферната размазка, односно типот на одредување на леукоцити, бели крвни клетки, кај ковидот доминираат оние гранулоцити кои што се регрутираат при бактериска инфекција. Затоа велам, слободна интерпретација на анализите, не, од страна на стручно лице. Прокалцитонин, кому советувате да испита? И што е тоа? Прокалцитонин е исто еден протеин или маркер за инфламација, но со многу поголема сигурност кој упатува на бактериска инфекција. Тој е резервиран за болнички институции. Само за болничките пациенти? Кога постои сомнение за развој на бактериска суперинфекција, стекнување на интрахоспитални, односно болничко стекнати инфекции, и е доста скап маркер кој што не би требало рутински да се користи. Апсолутно не. Имаме гледачи на линија. Јас ќе ги замолам да бидат кратки и јасни со прашањата во интерес на времето, за да можеме да одговориме на што повеќе прашања. Добар ден за првиот од нив. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до вас во студиото. Благодарам. Имам едно прашање до почитуваната докторка. Јас имам околу 60 години, имам една болест аутоимуна, се вика миастенија гравис. Сигурно ја знае докторката. Така. Сакам да ја прашам дали да се вакцинирам или да пијам антивирусни лекови. А пијам сега декортин, пијам месинон и имуприн, мислам. Така, добро, ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете, докторке, што велите за пациенти со автоимунни болести и вакцинација? Токму тие пациенти се кандидати за комплетна имунизација со цел да се спречи тежок облик на COVID-19. Автоимуното заболување апсолутно не е контраиндикација за вакцинација. Антивирусните лекови не се користат за превенција. Така сватив од Така, јас така сватив, прашањето да. на јавувачот, на гледачот. Така да топло препорачувам комплетна имунизација доколку има доволна временска рамка и бустерирање. Ајде да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до водителката и до докторката. Благодарам. Би сакала едно прашање. Се имунизирав со две дози, примив вакцина и против сезонски грип. Меѓутоа, еве пак сум настината веќе една недела, па во последниве години сме збунети, не знаеме што е обична настинка, а што е индикацијата на ковид варијантите. Така. Добро, ви благодарам за вклучувањето во програма. Многу ги имаат овие дилеми, докторке, за што се работи. Претпоставувам и стручните лица вака не можат веднаш да проценат врз основа на симптомите. Децидна Дали е грип, дали дистинкција е не може да ковид направиме. или комбинација од грип и ковид. Имаше една таква болест? Има комбинација од, сме имале такви пациенти, односно такви случаи, така да тука фавипиравирот. Флурона, како беше така? Флурона, да. Или имаме со грип, па потоа развој на ковид, на корона, или пак корона, па потоа развој на грип, но тоа станува збор веќе за неимунизирани лица. Значи, има неодговорни лица кои што и покрај ризичните фактори за грип не примаат. Тука да направиме дистинкција. Ако земеме, еве, во предвид дека омикронот оди со доминација на горно-респираторни во иницијалната фаза симптоми, не може никој да биде сигурен или убеден дека не е можеби некој респираторен друг вирус, риновирус, аденовирус. Постојат многу вируси кои во сезона на ладни месеци самите ги заразуваат луѓето, дечињата. Значи, во сите возрасни групи се афектирани. Минатата година со мерките рестриктивни кои беа доста ригидни, немавме социјален момент. Па токму заради тоа имавме многу мал број на заболени од респираторни Така и воопшто инфекции, респираторни инфекции. Грип и воопшто респираторните инфекции. Како да замреа другите респираторни Но еве ги инфекции. сега се вратија. Со отвореноста, нели, со социјалниот момент, дружби, повлекување на рестриктивните мерки, тоа се менува. И нормално е општењето да значи преносливост на секој и вирусен и бактериски причинител. Уште еден гледач ќе вклучиме. Очекува да постави прашање. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, во програма сте, повелете. Так, благодарам многу. Сакам да ѝ поставам на докторката едно прашање. Така. Ве слушаме, само ќе ве молам, следете не преку слушалката. Го сопрев звукот. Би ја прашала почитуваната докторка со оглед на тоа дека имам борелија, дали смеам да се вакцинирам? Нејзиното мислење би сакала да го слушнам. Добро, ви благодарам. Докторке, доста прашања денеска поврзани со вакцинација. Што велите? Борелија, борелиоза е едно бактериско заболување кое што минува низ повеќе стадиуми, четири стадиуми на болеста. Точно не знам во која фаза на болеста е пациентката и дали се лекува со имуносупресивни, со антибиотски препарати, значи не навлегувам. Меѓутоа, борелиозата никаде не е наведена како контраиндикација за спроведување на вакцинација. Така. Така да и вам ви, мислам, и на гледачката. Така, советувате да се вакцинира. Ајде сега да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Се јавувам од Градско. Јас сум 80 годишна возраст. Така. Примив двете вакцини во мај и јуни против. Во октомври месец примив и вакцината за грипот, како да се Така. Се осеќам добро. Сега во последно време некако го губам апетитот, имам малку кашлица, кога имам балган и кога не, повише на сува кашлица сум. И пред се изгубен ми апетитот, го немам тоа јадење кај што го имам. Така, изгубивте апетит, имате кашлица и сега дилемата ви е? Во колкава временска рамка е тоа? Така. Кој период? Тоа е, да ви кажам, еве, за една недела сега што го осеќам во последното време. Така. Имате уште некој подпрашање, докторка, или тоа е тоа? Не, тоа е тоа. Ви благодарам што се вклучивте во денешната емисија. Значи, една недела, тоа значи дека нешто акутно се случува. Дали станува збор за некоја респираторна инфекција? Веројатно да. Затоа што има и кашлица пациентот, од општа симптоматологија, губиток на апетит и така натаму. Треба тоа преку матичните лекари да се додиференцира, односно да се постави вистинската дијагноза. Така, тука ќе пуштиме еден блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме со денешната Телма амбуланта. Останете на Телма. Со доктор Валерија Кирова Урошевиќ, инфектолог во Аџи Бадем Систина, денеска зборуваме за лекувањето кај пациентите кои што се заболени со сојот Омикрон. Докторке, доколку некој има лесна клиничка слика и одеднаш крене висока температура, 39, 40, потребен ли е веднаш лекарски преглед? Да, во секој случај тоа ни е суспекција за развој или прогресија, односно влошување на состојбата, или пак развој на белодробна форма или афекција на некој друг орган, бидејќи ковидот ги напаѓа повеќе органи, мултисистемско заболување, не е таргетот само белодробието. Така да, секако мора да се обрати на стручно лице и да биде соодветно проценет, да се направат одредени инвестигации, како лабораториско-биохемиски анализи, така и од оние имиџинг техники за визуелизација на промените на белодробието. Така, тоа беше моето следно прашање. Голем дел од пациентите се жалат на сува, на дразнителна кашлица, велат подкашлувам. Доколку такви симптоми имаат, значи подкашлување, потребно ли е да се направи рентген на белите дробови? Апсолутно не. Не? Не. Затоа што секоја кашлица не оди во прилог на долно респираторна инфекција. Кашлицата е како резултат и на афектирањето на горно респираторниот тракт. Од типот на синузит со слевање на секретот, ларингит, фарингит, односно грлото, ждрелото е воспалено, па и дишникот, трахеит, ние го велиме, кој што може драматично сува кашлица да даде и дури со позадиградна ретростернална болка, па пациентите затоа и се исплашени и прават инвестигации кои што се апсолутно непотребни. Значи се непотребни. Ниту пак може да спречат развој на белодробен облик. Може ли да имаат чист наод на рентгенот во даден момент, а веќе за 24 часа драматично да се промени состојбата? Да, се имаме такви случаи, да. Затоа и велиме дека треба да бидеме многу внимателни и да ги мониторираме пациентите на дневно ниво. Затоа што е непредвидлив ковидот и до ден денешен и покрај пандемијата, која влегува речиси во третата година, треба да бидеме внимателни, особено кај ризичните категории. Имаме повторно гледачи, навистина овој пат има голем интерес од страна на оние што ја следат денешната Телма амбуланта и нив ќе ги замолам да бидат кратки и концизни со прашањата во интерес на времето, бидејќи има навистина многу прашања за кои што денеска ќе побараме одговор од докторката. Поздрав до првиот од нив. Добар ден. Добар ден. Повелете. Видите, ве молам, јас имам примено, можам да зборувам? Да, да, ве слушаме, во програма сте. Добро. Имам примено две вакцини Pfizer. Така. И иначе примам антикоагуланси, затоа што со срцето имам некои проблеми и имам вградено пејсмекер. Дали да одам на трета вакцина, зашто после втората почувствував и од тогаш тоа ми остана некоја како замор, како малаксаност, така и уште го чувствувам. Така, сѐ уште го чувствувате. Да. Уморот. Би ја молела докторката ако може да Така, совет дали да примите бустер во овој момент. Ви благодарам за поставеното прашање. Да, вашата состојба со срцето, имплантацијата на пејсмекер, хроничната антикоагулантна, антиагрегациона, не знам точно на која терапија е пациентката, воопшто не е состојба која што вели не треба да се бустерира пациентот, напротив. И таа е кандидатка за бустерирање ако се изминати 6 месеци од комплетната вакцинација, односно од втората доза. Сепак, возраста, заболувањата хронични, хроничната терапија се ризик фактор и треба да биде пациентот покриен, па и во омикрон ерата. Така. Бидејќи тука имаат некои дилема, што да прават или не, со оглед на тоа што вакцините се базирани на вуханскиот сој, на дивиот сој, значи вие советувате да се прими бустер доза кај оние кои што имаат потреба за неа или кај сите? Кај сите. Кај сите советувате. Така, добро. Ајде да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Еве уште една шанса за гледачот да се вклучи. Добар ден. Не, нека се јави подоцна. Докторке, оние кои што ќе добијат дијагноза ковид, веднаш во својата терапија вклучуваат и аспирин. Го препорачувате ли? Оправданост за употреба на аспиринот не постои. До сега светската литература не понуди согласност за употреба на овие препарати за превенција на, нели, тромбоемболизмот или запушување на крвните садови, затоа што самиот вирус има прокоагулативен ефект, односно тромбоген ефект во втората воспалителна фаза. Значи, во склоп на секое воспаление може да се јави тромбоза. Меѓутоа, овој вирус во тек на воспалителниот процес особено има таков тромбоген ефект. Но аспиринот не е тој лек што би превенирал. Значи, не е превенција, тоа е добро да се знае. Ајде сега да проговориме за една комбинација од лекови која што се смета дека би можела да биде нов протокол кај лекувањето на пациентите болни од ковид, бидејќи намалува хоспитализација, како што велат оние кои што ја тестираат. Се работи за бромексин и колхицин. За какви лекови станува збор? Бромексинот е препарат кој што над 50 години го има во светот и на сите ни е добро познат, дури и мајките го користат за сопствените деца кога имаат сувана дразнителна кашлица, за развлажнување на секретот. Да, има антивирусен ефект и тоа е докажано и кај други вирусни причинители. Меѓутоа, допрва треба да видиме што ќе кажат научните студии во контекст на децидно антивирусен ефект за COVID-19. Чинам минатата година Агенцијата за храна и лекови го дозволи овој препарат во тие clinicaltrials.gov, за да се види неговиот ефект во комбинација со антиинфламаторот колхицин, кој пак е резервиран за ревматолошките заболувања. Значи, тоа е за ревматолошки заболувања, за воспалителни. Да. Сметате дека сега во ерата на омикрон би можела да се користи оваа комбинација од лекови? Па јас на своја рака не би давала, но ќе исчекам светот што ќе каже, односно релевантните податоци и медицина базирана на докази. Ајде да ги вклучиме и следните двајца гледачи со прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас би сакала да ве поздравам. Ви благодарам. И вас и докторката. И имам едно прашање што ме мачи и не можам да со докторот мој матичен да се договориме. Значи, од Нова година цела фамилија поминавме омикрон вирусот и као помина се во ред. Меѓутоа, јас една недела уназад имам навечер по 37 температура. Значи, малаксана, носот и устата ми се сушат, вкусот ми е сосема друг и не знам што да правам. Докторот матичен ми рече само парацетамол или Фервекс да пијам, меѓутоа јас не се осеќам добро. Што да правам? Така, добро, ви А исто така и подкашлувам. И подкашлувате се уште. Добро. Ви благодарам за вклучувањето, докторке. Да, постојат пациенти кои што имаат пролонгирано симптоми и треба да имаме разбирање за нив. Навистина не е нешто што лесно се минува. Јас би препорачала да се направи проценка од страна на лекарите, како пулмолошка, така и кардиолошка проценка, за да се види дали сепак и таа лесна форма претходно не оставила одредени последици. Последици, особено кај возрасни пациенти. Опишани се понекогаш и со месеци, така, симптоми на една исцрпеност на организмот и до 6 месеци опишуваа пациентите, говорам за претходните соеви, омикронот е рано пак да доведуваме заклучоци, со одржување на некоја ниска субфебрилна температура од 37 со 1,2 до 37 со 5 и ги исцрпува. И навистина имаат борба практично овие пациенти. Но по принципот на проценка од страна на повеќе специјалности, сепак ќе се исклучат сериозни компликации од болеста. Така. Ајде да го слушнеме прашањето на следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав, поздрав до докторката. Поздрав и до вас. Да, имам едно прашање. Пред 15 дена бев така, малце поднастинат, грлово ми беше иритирано. Пиев антибиотик на своја рака. И тие тоа воспаление намали малце и мислев дека се се среди тогаш. Така очекував. И после до 5-6 дена повторно ми се врати, да речем, тоа воспаление, ама малце и долу на беливе дробови. Е, сега направив една рентген снимка, може да ја цитирам, да речем, нагласен интерцистички цртеж, значи на двете белодробни крила, дискретни ground glass opacity обострано, ФК синусни слободни и кардиоторакален индекс уреден. Да, уреден. Е, сега сакам да ја прашам докторкава дали е сериозно за прима, значи, пациентин, Така, за што се работи да, да, да. И дали е сериозно и што мисли таа за оваа состојба во која што сега се наоѓате. Добро, ви благодарам за вклучувањето во денешната емисија. Тоа е карактеристичен радиолошки наод за ковид пневмонија. Според читањето на пациентот, веројатно е некоја во развој или така, дискретна пневмонија, ground glass се типични млечни заматувања кај ковид пневмонија. И самата еволуција, како што вели, една недела, па потоа доаѓа повторна симптоматологија и развојот на пневмонијата. И многу карактеристично оди така ковид. Да, треба да се обрати на лекар и не сметам дека е кандидат за антибиотик. Што тоа значи? Сметам дека треба тука без антибиотик? Да. Да? Не секоја пневмонија, особено не ковид пневмонија, треба да се лекува со антибиотик. Исклучиво оние што се витално загрозени и кандидати за хоспитализација, И кога постои сомнение или доказ за бактериска инфекција, треба да ординираме антибиотик. И да не ги заборавам пак ризичните групи. Тие се и така склони кон стекнување на било каков инфект. Некои од пациентите добиваат и кортикостероидна терапија кога ќе развијат ковид пневмонија. Дали пак таа терапија се препорачува? Да, таа е инфламаторна терапија која што се препорачува кај одредени групи на пациенти со ковид пневмонија, односно оние кои што имаат потреба од кислород. И тие пациенти секако во болнички институции ги лекуваме со кортикостероиди. Не се препорачуваат до петиот ден, во фазата на размножување на вирусот. Но по петиот ден, доколку има потреба, тогаш ги ординираме. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Ала, добар ден. Повелете. Вака, пред се ве поздравам вас и докторката. Благодарам. Вака, јас имам 31 година, на 4 јануари ми се појавија првите симптоми за ковид. После на 10 јануари, кога направив крвна слика, сите крвни параметри ми беа во ред, само имав проблем со дидимерите, ми беа 9500. Во консултација со докторите на инфективно ми беа препишани клексани. После 4 дена од примање ми беа паднати само за 500 и бев хоспитализирана. Успеа да ми се симне до некоја бројка од 6000 нешто и од кога искочив од инфективно, значи ги проверував паралелно на инфективно и во други лаборатории и други болници и имам различни бројки. Едните ми се високи, 5000, а другите ми се 300 или 150, што се во границите на нормалата. Би сакала да прашам докторката дали можеби дидимерите се предизвикани од некоја друга состојба. Друга состојба, да, во моето тело. И според кои параметри, мислам, кои бројки да се водам, затоа што се советував со милион трансфузиолози и доктори по клиниките во државава и не знам која, нели, во кои вредности се релевантни. Така, ви благодарам за вклучувањето. Ова е исто едно интересно прашање, докторке. Повелете. Во фаза на оптеретеност на лабораториите, како на свое барање, така и од страна на нас лекарите, кои делумно знаеме да бидеме и некритични, може да се случи лабораториска грешка. Потоа, секоја лабораторија може да даде одредени отстапки. Меѓутоа, ваква дискрепанца од нормални вредности до 5000 не би требало да се случува. Не би требало како пропуст, односно како податок и како резултат да се издаде. Што да советувам? Трансфузиолозите се компетентни, особено во подминатата фаза на болеста, не за акутната, но за подминатата фаза, веќе 20-тина дена е пациентката, така, како што сватив со симптоматологија, па можеби еден месец. Повторување на анализите во паралелни лаборатории и консултација со трансфузиолог. Тогаш ќе можеме да расчистиме за што се работи. Д-димерите не се резервирани само за ковидот. Во основа тие се еден маркер кој ни кажуваат дека нешто имунолошки, воспалително се случува во организмот. Ние рутински не сме ги испитувале на годишно ниво на оние систематски прегледи. Така да и не знаеме што се случува во нашиот организам. Да, препорачувам трансфузиолог во паралелни лаборатории сертифицирани, референтни, кои што и покажуваат висок квалитет, работат со солидни реагенси, кај нив да се обработи крвта. Доколку пациентот има благи симптоми на ковид, да направи испитување на Д-димери? Не, не препорачуваме. Но треба да се земе во предвид пациенти кои што имаат претходна епизода на тромбоза, тромбоемболија, значи пак имаме и тука ризични категории, па има индекси. Е, кај нив веќе може да се испитуваат и амбулантски. Ајде да ве прашам и за уште еден лек што го препорачува Светската здравствена организација. Се работи за олуминат, кој се дава во комбинација со кортикостероиди, се препорачува кај пациенти со потешка форма на ковид. Исто така, Светската здравствена организација поддржува и терапија со моноклонални антитела, ГСК-вир за пациенти со највисок ризик на хоспитализација. Значи, објаснете ни кои се овие лекови, дали ги има кај нас, се применуваат ли? Моноклоналните антитела, односно коктелот од антитела, да, го има во Република Македонија и се користи и е резервиран за пациенти со висок ризик за развој на тежок облик, хоспитализација и евентуално лекување во единици за интензивно нега. Меѓутоа, овој треба да се дава исклучиво препарат во болничка институција, а и самата примена е парентерална, односно со инфузија. Преку вена. Потоа се дава исклучиво од вториот до 10-тиот ден на почетокот на симптоматологијата и се прави проценка, бидејќи е контраиндициран кај оние со хронични оштетувања на бубрезите, хепатални оштетувања и така натаму, да не ги набројувам. Потоа, тие пациенти треба да бидат изолирани, бидејќи практично антителата се врзуваат за оној шилестиот, спајк протеинот на вирусот SARS-CoV-2. И тие пациенти се склони кон реинфекција, затоа треба да ги изолираме, да ги следиме и не е сето тоа едноставно, но во светот искуствата се одлични со овој вид на терапија кај ризичните групи, оние со хронични диабетес и така натаму. А тој првиот лек? Првиот лек е во фаза на испитување, тој се уште Олуминат. Да, допрва ќе видиме. Тој пак е антиинфламаторен препарат. Исто е антиинфламаторен, да, значи, па и во суштина, еве, спомнуваме антиинфламаторни, антивирусни, се обидуваме едната фаза да делуваме со антивирусен, втората фаза со антиинфламаторен лек и практично научувајќи ја патогенезата на вирусот и механизмите на неговите дејства во организмот, ние и ги третираме пациентите. Ајде да вклучиме уште еден гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Сакам да ја прашам докторката едно прашање. Секако. Дали доколку со повеќе од 20 дена, значи 7 дена, отприлика 7 до 10 дена, во домашни услови, мислам, без лекови, без тоа, со големи тешкотии околу короната. Од кој тип? Значи, ненавремено лекување у домашни услови, се додека не испадна резултатот дали сум позитивен или негативен. Откако испадна резултатот дека сум позитивен, јави се на инфективно и бев у болница 10 дена. Прашањето ми е дали после повеќе од 20 дена заразата, мислам, Дали сте се уште заразен? Да, да, тоа ми е прашањето, дали се уште може да го пренесете вирусот некому или пак веќе сте комплетно оздравен. Така ви благодарам за вклучувањето во денешната Телма амбуланта. Колку денови, докторке, по заразата и развивањето на симптоми? Односно контагиозни за оние околу нас. Вирусот минува низ 40 циклуси во својата фаза на размножување. Се смета дека над 30-тиот циклус заразноста драстично напаѓа, односно овие пациенти не се заразни за околината. Меѓутоа, колку време, се уште не се знае. Новите испитувања укажуваат на се пократки изолации, односно во денови. Дури во Америка и на 5 дена се. 5 дена, да, скратија на 5. Тоа секако интерпретацијата е веројатно и заради имунизацијата, па вакцините гард практично представуваат, па не дозволуваат она како кај оригиналниот сон, масивно реплицирање, масивно размножување на вирусот, така да и текако е намалена заразноста како одминува болеста. И, да напоменам, позитивитет не значи дека е заразен, високо заразен за околината. Потоа, позитивитет со ПЦР не значи дека е детектирана варијантата. Многу лица се конфузни. Сметаат дека ако со ПЦР е докажана, а не со брзиот рапид тест, дека станува збор овој период за омикрон. Не, напротив. Варијантата со секвенционирање во МАНУ и во референтни лаборатории. Само таму може да се потврди. Да. Колку често имате реинфекции кај пациентите кои што доаѓаат, бидејќи ми споменавте дека имате навистина многу прегледи во текот на еден ден? Да, овој бран, не, и претходните исто така беа бранови со голем обрт, фреквенција на outpatient во амбулантите. Меѓутоа, споредбено со бројката на хоспитализации од претходните пикови, далеку е помала бројката на хоспитализирани пациенти во споредба со бројката на оние што минуваат низ поликлиниката, односно низ инфектолошката амбуланта. Кај нас говорам, а така е слично и во инфективните оделенија низ државата. Значи, хоспитализацијата е намалена? Кај нас, да, иако се полни оделенијата инфективни низ земјата, но не во толкав притисок, нема толку голем притисок за хоспитализација и во приватни институции, затоа што ние сме дел, сегмент и приватното лекување практично, кога расте бројката, укажува на зголемен број во целата држава на хоспитализации, односно пациенти кои што треба да болнички да се лекуваат. Но, како ќе биде понатаму, исто не знаеме. Пак ќе напоменам, на почеток сме на она, на горни, на стрмна линија на омикрон ерата. Може би понатаму ќе се зголеми и бројот на хоспитализирани случаи. Така, наскоро ќе знаеме како ќе се развива. А ќе го видиме и однесувањето на омикронот во онаа фаза која ќе биде доминантен сој. Реинфекции само, дали има чести? Се јавуваат, да. Меѓутоа не се чести, но се јавуваат. И тоа и кај вакцинирани лица, кога има подолг временски период од комплетната имунизација поминато, или оние што имале веќе една епизода, па после година дена, така, во тој период или неколку месеци, ќе развијат. Не, тоа не значи дека ќе бидат сериозни симптомите и не значи дека ќе завршат на болничко лекување. Јас ви благодарам што одвоивте време и што дојдовте во студиото на Телма, на сите нас да ни појасните како изгледа лекувањето во домашни услови со варијантата Омикрон, но и да ни појасните нешто за новите лекови за кои што се повеќе се зборува како решение на пандемијата. Благодарам и на вас. Почитувани, примариус доктор Валерија Кирова Урошевиќ, инфектолог во Аџи Бадем Систина, беше нашата денешна гостинка. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и денеска. Гледајте не секој работен ден на Телма, бидејќи заедно учиме за нашето здравје. До гледање.